студиото со вас Маријан Николовски. Вечерни вести во 9. Добро вечер. Случајот онкологија влегува во судска фаза. Основниот кривичен суд го одобри обвинителниот акт. Обвинетите се товарат за тешки кривични дела поврзани со економското работење на клиниката и третман на пациентите. Поранешниот прв човек на онкологија Нино Васев ќе седне на обвинителна клупа. Кривичниот суд во целост го одобрил обвинението против Васев, во кое тој со уште тројца доктори ќе одговараат за несовесно лекување и тешки дела против здравието на луѓето. Предметот со сите докази обезбедени од обвинителството е веќе формиран во судот и како што велат оттаму, прво електронски ќе биде распореден кај судија, а потоа ќе биде одреден и датумот за првото судско рочиште. На Васев и тројцата доктори ќе им се суди бидејќи во периодот од 2018 до 2022 година лекувале онколошки пациенти со погрешна терапија, која дополнително го влошила нивното здравје. Со медицински вештачење е утврдено дека кај 29 пациенти прво обвинетиот применил очигледно неподобен начин на лекување, испротивно на тековните онколошки упатства, со одстапување во дозирањето и во фазата на лекување, давал лекови од новите генерации на таргет и имунотерапија, со што тешко го нарушил здравјето на пациентите. Обвинителството го гони Васев и за проневера во службата. Заедно со организацијскиот директор Нехат Нухи, наместо за пациентите, дел од терапијата ја присвојувале за себе, па државниот буџет го оштетиле за сума од 35 милиони евра. Од кривичен велат дека оценувањето на ова обвинение се уште трае и судот дополнително ќе информира дали ќе го прифати предметот кој на иста обвинителна клупа треба да ги седне двајцата поранешни директори на онкологија. Васев и Нухи во моментов се во домашен притвор. Обвинителството бараше додат во истражниот затвор во Шутка, но кривичен го одби предлогот, па после сослушување во судот со полиција беа спроведени до своите домови. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Повеќе од 2 месеци се уште има пациенти кои што се лекуваат по тешкиот пожар во Кочани. Еден од нив е во тешка состојба. Властите веруваат дека сите потреби за нега се покриени, иако дел од повредените реагираа на социјалните мрежи дека не добиваат соодветна грижа. 81 ден по големата трагедија во Кочани, 12 повредени се уште се на болничко лекување. 7 пациенти се во странство, еден од нив и понатаму е во тешка состојба, а 5 се хоспитализирани на клиниката за пластична хирургија и во Аџибадем Систина, информираше директорот на Фондот за здравство на трибината во владата. Кочани е нашиот приоритет. За реакциите на социјалните мрежи од дел од повредените, дека државата не води доволно грижа и не набавува материјали за медицинска нега. Здравствените власти велат дека сите потреби во болницата биле покриени. Моментално сите потреби од дополнителна нега се решени и ги има работата. Кои се набавени од болницата, кои се од донација, без разлика ги има. Работите во Кочани се решават во директорката ми информираше дека дел од опремата пристината во текот на ова недела и се подобруваат вод. Да, има тромост во системот на реагирање, меѓутоа се коригираат работите и се подобруваат. Работна група од 7 лекари од различни специјалности ќе го следи напредокот при лекувањето и состојбата на пациентите. Само еден повреден кој е на третман во Словенија таму продолжил и со рехабилитацијата. За неголемиот дел, засега овој процес ќе се реализира во Македонија, а има и барање од неколку повредени кои беа на лекување во Софија да се вратат повторно таму. Доколку има медицинска оправданост за дополнителен третман надвор, од владата најавија дека ќе ги покријат трошоците. Од планираните 30 милиони денари државни пари потрошени се 21 милион. Средства ќе се одвојуваат од државата онолку колку што е потребно. Ако треба уште додатни 30 и уште додатни 30 се додека не завршат сите постапки и процедури. И секако доколку стручните лица утврдат дека има потреба да има повторно лекување во странство или контролни проверки во странство, ние повторно ќе излеземе во пресрет и со транспорт и сместување се што е неопходно за тие лица да не бидат изложени на додатни трошоци. Генералниот секретар на Црвениот крст информираше дека досега од донаторската сметка биле исплатени 107 милиони денари на семејствата на настраданите и повредените. Останати се околу 49 милиони денари.
Идејата е најдобронамерна, значи да не се оди линеарно, бидејќи не сите имат иста потреба. Не сите имат иста тежина на повредите и не сите имат исти прогнози временски во однос на нивното лекување. Сакајќи тоа да го направиме, значи чекаме да бидат финални тие резултати, на основа на тоа Црвениот крст веднаш ќе пристапи. Никаква причина и потреба нема средствата да бидат кај него, затоа што тие средства едноставно се на посебна сметка. Од опозицијската СДСМ критикуваат дека Кочани не е приоритет на владата. Еден месец владата нема министер за здравство. Здравството се распаѓа по секој основ. Кочанската болница се распаѓа, а тие политики тераат и ќе држат дебати. Се што има се донации до сега од хумани луѓе. Ова дефинитивно е срам за цела држава. Ова е срам за една власт што избра да ја пере својата бездушност со трибини наместо со вистинска грижа. Како што реков и во оваа пресконференција, СДСМ нема да молчи. Ќе бараме правдата до крај. Од пожарот во дискотеката Пулс загинаа 62 лица, околу 200 беа повредени. Александар Динев, Сител телевизија. Екс-директорот на Дирекцијата за заштита и спасување, актуелен министер Шабан Салиево, сомничен во трагедијата во Кочани, денеска порачува дека не се чувствува виновен. Верувам во нашата држава, верувам во институциите на системот, верувам во судните органи, дека правилно ќе ги согледат и аргументите и сите останати посебни, да кажам, моменти од тој случај. Јас сум правник по вокација, сум доктор на политички правни науки, 18 години сум бил адвокат, сум работел и по судовите. Оставам државата тоа, на совеста на државата да одлучи дали имам ја вина или немам вина. Лично, со душа и со срце тврдам и одговорно, максимум тврдам дека немам апсолутна вина во тој поглед. Статистиката измери пад на невработеноста, но од друга страна расте бројот на вработени на црно. Во анализата на вечерта, Наташа Мерсовска, што велат бројките? Маријан, бројките покажуваат рекорден пад на невработеноста, но изголемување на бројот на лицата кои што работат на црно. Државната статистика објави дека во првиот квартал невработеноста изнесува 11,7%, што значи дека во однос на лани во првиот квартал дополнително 2000 лица успеале да дојдат до работа. Меѓутоа расте и неформалното вработување, односно на лицата, како што кажав, кои работат на црно, и тоа ако лани имало 80.000, само за 3 месеци успеале во овој сектор да влезат уште 10.000 лица, што значи сега бројот на лица кои што работат кои се неформално вработени изнесува 90.000. Државата делумно ќе го решава проблемот со законот за временно ангажирање лица. Што тоа значи и кој се ќе може да работи, гледаме од прилогот кој следи. Рекорден пад на невработеноста во земјава, регистрира статистиката. Се намалува бројот на лица кои не можат да најдат работа, но расте и на оние кои работат на црно. Во првиот квартал невработеноста падна на 11,7%, или во споредба со последниот квартал бројот на невработени е намален за 2,3%. Ако на крајот од 2024-та биле вработени 700.530 лица, за 3 месеци нивниот број се зголемил за скоро 2.000. Сепак загрижува порастот на неформално вработените. Такви се над 90.000, од кои 10.000 се само во првите 3 месеци. Најголем дел од нив, над 43.000, работат во земјоделието и 15.000 во градежништвото. Дел се уште работат на црно за да не ја изгубат пензијата или социјалната помош, но државата најде начин како да влезат во системот. Со законот за привремено ангажирање лица ќе можат да земаат и плата и пензија или било каков надомест. Но овој начин се очекува да се намали сивата економија. Сакаме да го регулираме тој однос, да тие луѓе за тој период кога што ќе бидат ангажирани да бидат во системот на евиденција на државата, за тоа се плаќаат нормално или давачки и со тоа ќе створиме еден круг каде што ќе дадеме и директна подршка утре да ги излекуваме токму од сивата економија, комплетно да имаме увид како систем од државата и ќе биде полесно, верувајте, на самите работодавачи, бидејќи денеска они за да исплатат на некој дневница, знаете се што треба да направат за да му дадат во пликови и слично.
Работодавачите ќе можат да ги ангажираат овие лица 4 месеци во годината во 3 сектори: земјоделие, угостителство и услужни дејности, што значи ќе можат да работат по хотели, ресторани, домови за стари лица, да чуваат деца или да помагаат во домаќинствата. Законот веќе е изгласан во собранието и треба да се објави во службен весник, но ќе се применува од почетокот на следната година. Државата очекува да бидат опатени околу 20.000 лица. Наташа Мерсовска, Сител телевизија. По одложеното гласање во Европскиот парламент за извештајот за напредокот на